Македонските македонци се граѓаните на Република Грција кои имаат македонска национална свест, или македонците, кои водат потекло од територијата на денешна Грција. Најголем дел од македонците во Грција живеат или потекнуваат од Егејска Македонија и се познати како Егејски македонци или Егејци. Најголемиот дел од егејските македонци кои живеат денес во Република Македонија водат потекло од Леринско, Костурско и Воденско. За периодот на доселувањето во Македонија, како и за тешкотиите низ кои поминале, ова утро ќе ни раскажат госпоѓа Марија и господин Стојан Димкови од Штип. Добро утро. Добро утро. Ви благодариме на поканата што ова утро сме гости во вашиот дом. И благодариме и ние. На вистина, убаво и пријатно се чувствуваме. И поздрав на сите гледачи. Така. На сите македонци и на сите егејци. Така. Што ќе гледат емисијата. Така. Еве да започнеме од тоа, од кога се доселивте вие овде во Македонија? Мојот татко пребегал 45-та година. Така. Бил грчки војник. Го пуштиле, кога почнала граѓанската војна, ги пуштиле уште за 3 месеци да отслужат војска. А како на одмор, не знам како да го речам тоа, ама за да ги вратат пак назад. И сега ако ги вратат во грчката армија, треба да се борат против македонците. Татко ми, вујко ми, некои други роднини мои што биле таму, решили да пребегат преку граница за да не одат у Грција војска пак, да се борат за против македонците. И така татко ми бегал 45-та година со на вујка ми фамилијата и со една тетка имав. Тие заедно пребегали тоа време. Иначе 48-ма Стојанки се каже за него, они се покасно бегани. А татко ми е порано беган. И така да од кога сме пребегали, јас сум била 3-годишно дете, у раците ме донеселе. Да минат границата, да ме донесат до слободна Македонија. Ама сега не знам кај ќе одиме. Дали има место друга Македонија. Колку члено било вашето семејство? Е, тогаш сме биле мајка ми, татко ми, јас и едно братче. 3 години. 4 души. И баба ми, и чичко имав. Тој уште не беше женет. Така да 6 души фамилија, речи си. Каде дојдовте првично? Овде во Штип? Не, од Скочивир. Се чула за Скочивир? Не. Прилепско. Тоа е Прилеп, Маријово. Така? Маријово. Ние, пошто граничиме со нашето село, Пожарско, граничиме со тие села Мориовските. И право таму дошле, од Скочивир, застанале. После од Скочивир, во Прилеп, секаде како сега вие бегалците што се... Тука те соберат, там те соберат, тука ти најдат куќа, там ти најдат. Седеле на еден манастир у Битола, кај шо е Зоолошката градина, како се вика што... Не ми текнува. Буковски лива, Буковски гробишта. Има манастир таму и на манастиру имало конаци. И таму имало многу егејци. И многу ги сместувале, не само нас. И други групи шо имало, кои идат, многу имало по манастирите, по конаците. Таму сме биле, па у Бело поле Прилепско. Па назад, од Бело поле по Војводина, од Војводина, у Штип сме дојдени. Која година во Штип? Во Штип, 51-ва. 48-ма бевме во Војводина, 51-ва се враќаме. И тука сме населени право у Штип, зашто имало тукаш фабриката ќе се граде, имало работа и сакале да се врнат, тука ќе има работа за луѓето. И тука се дојдели повеќето од семејствата. А од тука се преселиме во Старо Лагово, Прилепско, имав тетка таму. Па од таму Прилеп, 6 години. Од 54-та до 60-та. Од 60-та година до 63-та јас бе во Битола. Татко ми купи куќа тогаш ние таму, на стара турска куќа. Е, јас од Битола се враќам тука, у Штип. И тука веќе сум... Не верувам дека ќе одам на друго место. Стара селка тука. Молим? Вие? Па види, па мислам дека се слични нашите пробегувања од страна на Грција. Па нашата историја, јас ќе кажам, може да кажам у кратки црти, ама да чуе секој. Нашето бегање, прогонување од страна на Грција од фашистите, татко ми бил прогонуван, пошто
му давал јадење облека на партизаните. А фашистите, ако ти веќе се работуваш со партизаните, ако вечерта си легнеш, се валято жив не си. И татко ми, кажалимо таму на татко ми, од други села, Трајко, бегај, вече ќе те утепат, да најдат во други ден. Татко ми не зима, ние пет членов фамилија, ние четворица браќа, пет браќа, татко и мајка, еден наш комшија. Одеме во преко Доброполе, Катунец, идеме со бајлето во селото Градешница. Тоа е Градешница, Моријовско, првото село до границата во со Македонија. Е, тука веќе е таа една мала таква историја, исплешени се нашите, и кога да прават таму еден попис, кој е тај, питува тие што се таму, шо, како одбрзи пефаќа на бегалците, ајде ти Трајко кажи кој си, шо си, он си кажа Трајко Димков, роден село Пожарско, децата, жената, тука сме, и пишете вика вие, Трајко Димков, први, 48. Излева татко ми од канцеларијата и одат други. И сега излева татко и почна да плака. Ама комшијата, што е негов другар, Алексо Дошев, шо бе Трајко плакаш? Абре, вика, рекова, вика, правте му отепот. Први? Да. Ево тука сега, од Градешница, нашто много е, ќе ви кажам како е, од Градешница, Старавина, Маково, одеме Прилеп. Во Прилеп, три недели. Во Крушево, три месеца. Од Крушево, Војводина Гаково, една година. Од Војводина Гаково, тоа е Сомбор, тамо далеко е, одеме со воз од и нашите македонци во Гаково, биле претени од тогашна Југославија да сите прогонети протерани македонци од Еѓејска Македонија, да ги раселат низ цела Југославија, да не бидат заедно, па да нешто да направат некој што не одговара на нашата македонска работа, ние да правиме некој такве нереди. И од тука, нашите еѓејци од Гаково, многу биле може 10.000, со вози композиција се враќаат назад. И од таму ги разделени из цела Македонија, кој Кочени, кој Првиштеп, кој Битола, Прилепска, секаде биле разделени под 10-12 фамилија. Е, нашата фамилија и покрај други 10 бехме во село Зрновци Кочанско. Таму сме биле 3 години во село Зрновци и од таму се враќаме во ова населба, 51 година за Великден, се викало Свиногојство. А свиркало свиногојство, тука е мало, свињи се чевали около 8.000 свињи, мало многу боксови свињарници, а тоа било под на Любо Радовиќ, бил посланик тука, и да помогне на нашите еѓејци, ги земја за да ги пасат и чуват свињите. Е, тука сме ние биле веќе тоа едно година време. Татко покојниц за пуста желба за Грција оде во Битола, во едно село, ново село, тоа е близко па границата. Виде дека нема шанси, три пати отишел да од граница да не пренесе цела фамилија, не може па се враќа назад и 52 година, есента, се враќа тука во ова населба. Тука во свињарници и од 52 година до ден денеска ние, нашата фамилија, сме тука во ова населба. Зошто беа протерани македонците од Егејска Македонија? Па видите, тоа е, се случи во граѓанската војна тие 4 години од 1945 до 1949 година. Во тоа време имаше движење на македонската војска, имаме менија наша армија македонска, која се борија против фашистите од Грција. Целта беше на нашите борци, нашите војници кои се борија, што беа партизани, против да речеме, уставот, против тортурата на Грција, од и фашисти, тие се фашистите што биле доле во Грција. Грција не дозволува од памти век дека е македонци. А јас како што знам по други што си ми кажувале на мене дека во Грција ни многу не малку се 2 милиона македонци. Е сега од тие 2 милиона македонци ние сме во денскиот крај. Во денскиот крај градот Воден, едно добро поле, кој кажува самото поле Воден, тоа е се поле, цело вода, се со вода е. И нашето бегање беше од причина дека ние секако македонци сме, а нечеме да збореме грчки и не сме грци. И тоа е факт, затоа не викат македонци од Егејска Македонија. Егејска Македонија му боде во очи на грците. Оти за Грција не постојат македонци, а ние сме биле некои како друго племе, некој донесено не знам од каде. Е, нашите сега, и нашето поколење, и поднапред, што 13-та година на првата светова војна било, пребегале тука во Македонија нашите македонци,
3 години завршила войската во Гръция, се враќат пак назад. Сметајќи нашите сега, нашите стари, мисля, нашите таткоци, мајки и дедоци, дека таа граѓанска война била многу опасна, ќе се одиме во Македонија, тогашна Југославија, ќе живееме 3 години, па се враќаме назад. Ама во тоа време Тито, стоп на границите, затворе, нема враќање назад. Е сега, нашето бегање беше следното. Оти ние ширееме македонска нација во Гръция. Оти македонец, од кај да биде тај македонец, не може се смене друго. Македонец си, свара, си тражи своите права, своите барања, своите сите што го следува еден македонец, како да лекува на таква нација. И по тоа нешто што ние беме единствени, многу сложни нашите македонци, егејци. Е сега, Гръция што да направи? У таа граѓанска војна, изгорени се стотина села, убивани луѓе. Од моето село Пожарско, Типани се 77 жртви. Оти се дават главен отпор на грците. Не само во селото Пожарско, во други села, ни с цела Егејска Македонија. Е, веќе немаше каде. Ние, нашата војска партизаните, и губеа снага, губеа сила. И мора да се повлечат према тука и да се останат таму тие. Ние што пребегаме, тука во ни с цела Македонија, горе, Австралија, Америка, Канада, горе, ни са Србија, ни сите, Полска, Чешка, Унгарија, Руманија, сите беа протерани. И нашите партизани кои нагло идоа во другите земји, кои во Ташкент, кои во Руманија, кои во Унгарија, кои сите. Една главна работа да напоменеме, 10 бегалци од Егејска Македонија, 34 лади деса бегалци, кои беа безгрижени од Средна Крсна Македонија и тогашна Југославија, со мајки, кои не секоја мајка по 10-15 деца да ги гледува. И тие деца бегалци пренесејаѓи со камиони, со возови, и однесејаѓи од тие 3-4 земји, најповеќе имаш во Полска, Руманија, Маджарска, тие 4-5 земји што во Источна Европа, и тамо тие беа сместени до 57 година. После 57 година, тие деца бегалци, 3-4 лади, се вратија назад. Ама, не, чекай, има некој стана, ама за жал, во тие деца бегалци имаше дури половината бе деца бегалци пород грци. Грција си ги прифана тие нејните деца што се грци пород, а нашите македонишиња не ги пуштија да се одат во Грција. И нас не пуштија. Имаме ние забрана како еѓејци да не влезам во Грција може 40 години. Оти ние не ќе да чуе грко македонец. Они има македонец сам. Тие вика се грци, вика, не познат македонци. Е тука целата наша граѓанска војна кои се уништени, повеќе села, убиени повеќе луѓе. Па негде да моја вака моје видување, што сам чул од многу на конференции, балкански и светски, за теророт во Грција, па некаде убиени се и ладници, луѓе, жртви и борци, убиени се многу цело население, многу се протерани, па негде ние сме во цела, од Грција, околу 300 лади луѓе сме протерани, раселени цел свет. И затоа ние сега тука, доваѓањето во, речеме, во Југославија, тоа може да кажам да напоменам, ние беме најдобро префанати од страна на Југославија. Ние беме Македонија стварно добро примани и сме благодарни и на Република Македонија и тогашна Југославија дека не приема како да сме една фамилија. Па и така е дека кога зборуваме македонски, ние сме наши. И не зборуваме грчки. И затоа сме крајно благодарни ние на нова наша Македонија и што беше Југославија. И сега тоа е тоа што може да ви кажам за таа граѓанска војна. Има и други многу значајни истории, кои тоа е, нели, нашите, има многу борци кои се дали животите за таа наша Македонија. Ама Грција праве напори, што праве, неќе тоа да го направи, она одржува многу таму, ние не ни таму и конференции, се обраќа до Европа, до институции, дека нема македонци, имаше забрана да се збори македонски во Грција. Ако зборат нашите стари, под джамот ќе пуштат некој шпион, пак наши некој предавници македонци или грци, под джамот ќе зборе, ќе слушат како зборите дома. Ако те слушат да збориш ти грчки, утрето во сред село ќе те депат. Колку според вас сега моментално има македонци во Егејска Македонија? Многу се. Многу според мене, јас ги вака бројам македонците. Во Грција, ако питаш, ќе рече не македонци. Ама јас ги знам, тие зборат грчки, а македонци се. Ако целината македонци во Грција, во Егејска Македонија, под родството на Грција, тие се раболодетели грците, не се тие, јас ги знам што грци се тие. Па види, од милион и пол нагоре се. Па ние одемо сите градишта во Грција. Солун, Костор, Лерин, Воден, Драма, Серес, Кавала, Кукуш и ладници сел. Јас сум таму од сел. Е таму, па види сега, милионски граци има тука многу и тоа. Ти викам, значи, кажувам дека таа е бројката. Може
Мој податок беше 2 милиона, ама некој ми исправи вика дека истрачарите кажуваат 1.800.000. Па кој може да ќе изброи сега? Греко нема вика македонци, он не прави попис на македонци. Прави само на грци попис. Е тука е тоа е за историјата на нашите македонци. А за македонците може да кажеме за Бугарија, за Албанија. А лесно е да бидеш тука македонци. Тешко е да си македонци во Бугарија и во Грција. Oh,
веројатно имате роднински врски во Егејска Македонија. Дали имате контакти со нив таму и дали одите? Контакти имаме и роднини имаме. И одиме. Ние, нашата фамилија, многу често одеме. Само јас лани бев 4 пати. Од разни причини. Бев 2 пати со една од Полска. Една ученичка полјакиња. Студираше во Скопје етно. И сега прави некоја студија, докторат, за егејците, односно за егејските жени, што останале таму и што пребегале. Историја пишува. И јас со неја се најдов во едно таква ситуација што јас мора да ја носам у целото наше, да бараме жени, тие што останале таму, како живееле, како бил животот после војната. А тука со мене работеше лично. Само јас бев 4 пати лани. Значи, ние многу често одиме. Роднини имаме, ама роднините сме веќе оладени сите. Не знам како да ви го објаснам тоа ти. Малку се плашат за имањето, уште се плашат, да не им го земем имањето, а што ми треба, кај ќе го носам. А и нормално е тоа, оладеш со човек, кој не се гледаш, вика, тие очи што се гледат, тие се сакат. Ако се гледаш секој ден, значи ќе се сакаш. Така и ние. Значи, сакам да кажам да ме одеме. И сакаме да одеме, и ни е мило. И сега да ми речат, сега ќе тргна моментот. Од секој што ми имале голема желба да одеме таму. И добро сме прифатени од многу пријатели, подалечни роднини. Тие поблиските малку бегат, ама не е важно, ние не одеме дома, не е страшно ништо. Така. Сакав уште ова да ви кажам. 13-та година. На баба ми брат. На мојата баба брат, на татко ми Војко. Тогаш имало некој попис. И сега на место македонци, во графата постоело бугари. Бугари и грци. И од таа мегленска околија, кај што сме ние, Воденско, 70 фамилии се пишале бугари, зашто не сакале да бидат грци. Е, тогаш, Грција шом сте бугари у Бугари. Преку граница со торбата на рамото, ништо, се моднес, истерат ги. И сега и ден денеска се во Варна, во тој крај се, во Бугарија, многу се далеко од Селени, и дури има, вика, Воденска улица, има Воденска. Оти повеќе биле од Воденско, тие таму, да. Така. Значи, уште Првата светска војна. А и после ние сме, па навака, нели, шо сме по-касно, веќе ептен почна тоа масовно, да се чистим од таму, да бегат. Секој бегало мака, никој не бегало дар. Оти нашето село веќе нема, јас в селото немам ништо, уште црквата што постоја, ништо. А Стојанка, што е долното село, Пожарско, се граде, нагло се граде, убаво е местото, а горе нема ништо. Нешто се, се е пусто. Види, да надврзиме ово сега. Една од причините што пребегаме ние тука во Македонија, се знае дека е од страна на Грција. Кога деме тука ние во Македонија, се формира Сдруженија на македонците од Егејска Македонија. Во Македонија има околу 40 сдруженија во секој град, дали 2-3 сдруженија. И во тие сдруженија значи дека статутот гласи дека за правата на македонците од Егејско дел на Македонија. И кои се борат против Грција стално и секој пат. Ние сме биле на протести пред грчката амбасада во Грција, кога дојде Теодорос Пангалос, кога не нарече нас најлуград збор, егејците. Нечем да спомнам по телевизија тај збор. И ние беме организирани и моратевме мил за драго. И беме подвршка амбасада, си имам дома еден куп документи. И сега тај Тодос Пангалос много не увреди. И веќе ми ние протести за тоа и протестираме. И во страна на Европската Унија беше усуден Пангалос. За таква наречена изјава. Не може да навредиш како сега нешто ситуација што е Македонија, како некој не вредуват. Е сега тие сдруженија си остварија повеќе своји човекови права.
И јас бе председател на Сдружењето Македонски едиоштип 16 години. Бев координатор на Сојузот на македонците тука во Република Македонија 3 години. И за нашите права сме одиле во и до председателот на држава, кој не е важен, кој бил тогај, не сме могли горе пато сега, па во Министерство за правда, па внатрешни работи, па амбасади, во Грчка амбасада. Тоа биле на наша задача ние да ја остварува нешто право. Едно време се појави за пописот на македонците од Едијска Македонија. И тоа доста траеше. Ама додека не ни успеа тоа во нашите барен за попис за враќање на имотите, од многу причини. Пред они кажуваат грците дека вие македонци нема македонци, не може да барате тука и такви имоти. Е, тука сега во тај случај, веќе ние сме помирени со тоа имање. Ако можеш ти таму да одиш, има своја нива, да продадеш на некој такви друг ќе купи, ќе земеш пари, инаку нема продавање. Е, друга работа, наша задача сега, мислам, не задача, нека тоа ни тука ни уште ние, еме здружење кои делуват во наша држава и одеме почесто. И затоа тие средби сега во Овчарани, Леринско, на грчки се вика Мелити, таму се прави за свети на Илин ден, се прави голем собир над 500 милиони. Таму се оде, се поканети и рони групи од Македонија, Скопје, секаде пеат наши таму групи. Е, сега ова следва што може да кажем и за Негош Науса, таа е во организација на Комунистичка партија на Грција, ако они се против Грција има таква идеја, и организират, кога беме ние поканети, и Марија беше поканета за некој песни ДСП, и аз бе поканет како гостин. Е, тука, тоа место е стварно убаво, излечечко место со много хотели. Е, тука, такви средби има много, и ние преку тие средби има големи пријатели. И во Лерин сме биле на состаници во Лерин во Вино Жито. Се биле состаници во Воден со попот Никој ден страх нас. Тука еден па попот Никој ден страх нас е борец за кој права во Македонија. И затварање и тепање казнован. Такви луѓе како Никој ден страх нас и Ристе Причков, мислам дека тие се број еден во Едијска Македонија. Тука ќе напоменам и во Скопје, во Сипаризис, и тие се дел, ама тие малко како да натежнават на страната, на другата, на грчката страна. Ама не го искривуваат, ама тоа ќе тако има едно мислење према граѓаните, ќе знаат. Не знаат тоа, ние имаме доста врска доле во Грција. И за секој права, и човек и права, и за имоти, и да одеме и да дојдат, ние сме веќе постојано контакти, уште не држат таа врска нас. Ако не одеме ние во Грција, ако не дојдат, ние некој, како се осетиме, како празни, ние сме таму родени. Јас сум роден во Пожарско. Кајде бидам јас таму, таму ми мило додам. И во куќата и секаде. Ако куќата е разрушена, не веќе не постои таа куќа. Е, затоа тие се наши мислам видување со страна на Грција, а Грција веќе никој пат нема да признае малцинството во Грција. За Грција само се таму грци прво, ништо друго нема. Е, тоа е од страна. Ромите станат грци. Да. И албанци шојат. Турци се и грчки. Нашите тука, ние организирам преко дејците за Грција. Много пати одеме со агенцији, не знам, тука ги има повеќе. Јас сам во дашна групата. Ма како ќе збориме викање грчки? Абе, тие збат македонски. Одеме воден, и заедно со неја. Абе, ниш да не знаат, од 10 души да ги сретнеш, пите не знаат македонски. По селото наше. Тоа оди у кафана, па што си пее песни и ора, дури наши, може да кажам, времни луѓе од државата, одат на тие кафани, на тие средби, по тие ресторанти и таму на македонски се боле голем и се пее македонски. Каква е ситуацијата сега, им дозволуваат да зборуваат македонски? А кој ќе бране? Сега зборуваат. А не ќе бране никој сега? Сега не ги, нема агенти. Тоа беше веќе. Ако те слушам, тоа поминато. Македонски и да те казвам тоа и се свира и се пее. Песните на големо се влезени. Јеме наши кафани. Посебно патриотската песна влезена. И во Пиринска Македонија, и во Егејска Македонија. Многу се пеат патриотските песни. Нема да веруват. Тука се подзаборавени, ама таму не. Има си свој оркестри? Напротив. Се зборува македонски. Си прават дружби, како да ви кажам, некои... Па си терат она старите по македонски, како што се знаат. Ама има луѓе, дали да ги речам гракомани, како што они сами се нарекуваат таму, остај го вика таа гракоман, како што се нарекуваат, тие и да знае македонски, не одговара и ќе почне на грчки да зборе таму. Знаеш што е причината за тие? Јас и мој брачеди.
двајцата синови, еден работи во армија, друг работи во администрација. Онако збори на македонски негде па да го чуат, нема да префанат. А мене кој ќе ми иде за македонски? От ако збори македонски, чекај би ти сега, твој син работи таму, твојте фамилија работат таму во Грчки, нели си, ја збориш македонски. Е, тие одбегават, а инако ние ќе знаеме ќе, не само в нашето село Пажарско, а што село е, може да кажем, добро. Е, сега да кажем една како реклама за Пажарско, од Македонија, па летното време и од сега натаму, па малко се 10, а отгост 15, 20 во Пажарско, има 70 хотели, бања, туристичко место, природа, убаво. Абе нема, тука е да ти кажам, на 3000 гости имат, мислам, 3000 имат смештај, сместување во тие нејни хотели. Тоа е планината, е убаво полето, што се вика Воденско поле, Мегленско поле, тука е. Ние го забориме со задоволството, таму сме ние. И сега може да кажам, ние, што сме тука, кај нас, за нас веќе во е втор дом, втора мајка, втора куќа е. И ова ќе остане за век. Еве да споменеме нешто и за обичаите, мене тоа ме интересира. Дали се исти обичаите таму и овде? Затоа што сепак тоа се македонци таму, меѓутоа може би има некои разлики во обичаите. Искрено да ви кажам, многу не сум навлезена у тие работи. Сега како терат малку на грчко, изменето е, бај ги изменето. А дома се уште си прават некоја дети што се у нас старински. Еве да речеме за празниците, за најголемите празници. За Велик ден, за Божи. Многу одат у црква. Так. Многу одат у црква. Многу е чудо и многу имаме туристи ние у нашето село. И кога да одиме у црквата и туристите, што се од страна од секаде, сите одат на црква. И сега како што гледам, како тука што е навлезено на новото, и кај ниф е така. У црквата кај нас на мало цвекиња, кој ќе оде невестата, црквата да влезе. А сега кумот е задолжен, црквата ходникот да го наполни со свежи цвекиња бели. Невестата кај шо оди. Тоа не беше така. После одам у црквата, попот дава некои погачки. Лепче погачки. По-големи така. Сите што ќе одат у црквата, на место на форот, дават цели погачи. Како леп. Тоа кај нас не постоеше. Тие работи не постоја. Ред други работи. Ама важно е што се венчат у црква пак. Тоа е закон. Невенчани не се взимат. И многу време одат армасани. И тоа, сега ке га армасат, ами како си дечко и девојка, имаш дечко, за да не ја викат от јава, а дечко има, девој. И ке те армасат и ти со него ќе бидиш повеќе време. А кој ќе се венчаш, дори тогаш ќе одиш кај него. Уште ти ја дете ги имат. Друго, вака тоа е, шо знам, како да ви кажам, мене тоа, не е како што било. Из мене тоа, многу из мене тоа. Сега има по-голема слобода, има како што беше однапред. Имат, со повеќе пари располагат. И сега и гледат тие по-богатите и они така прават. И сега и кој може, и кој не може. Тоа значи секаде е исто, и тука е исто. Исто е. Имат многу по-голема слобода, како што било однапред. Сега, конкретно во овој дел, Воденскиот дел е многу по има свој права, своји слободи, додека во Драма, Зрново, после стегнати. Леринско зборат пола-пола. А питале на жена, кој вие телевизија пулите тука во Лерин? Па пулиме две грчки, една наша. Значи, наша македонска. Наша. И има нови има таквија шо, така. Иди, мислам дека и наша држава направи Македонија добро нешто што ја отвори без никакви проблеми, причини, ги пушча сека да додат без никакви забрани и од страна на Грција дозволи да и ние одеме с кога сакаме. Тоа е една добра соработка меѓу двете држави и Грција и Македонија, тоа е за предрагување. А од напред, изборам јас уште, ја 50 години има, нема кој што е во Грција, од многу причини. Татко ми бил за партизаните, па не знам како и така, дисне на тоа некоја мана. Е, сега, ситуацијата е многу добра и се по-богати, по-добри, по не знам како. Не се стегнати, се лавари, одиш таму бањето, не убаво, нешто ново е. Е, сега друго, на един е темата за македонците и во Македонија и во Грција, малко да кажем и за пиринците во Пиринска Македонија. Е, таму се по-малко, многу сиромашни, по-се изолирани, по-немат многу,
како што се има Бугарите во таму, во тај дел од Софија нагоре. Е тука запоставени се. Е тука ги охрабрува. Пиринците имаат 4 настани кои е на Роженски манастир, на убиството на Јане Сандански, на горбата Јане Сандански. Ние сме со Марија Чести, кој сте таму, 20 години одеме таму. Има друга една манифестација, се вика од Македонското христијанско востание, лани беше 138 години од востанието, и ние сме поканети од организацијата на ОМО Илинден, кој е председател Јордан Костадинов, он е војвода за нас и за македонците таму тај дел. И одеме ние често на од се вика селото Ошчава, таа била општина, има се црква, се вика црквата Свети Тодор Тирон, и ова година кој беме беше и амбасадорот од Софија, Марин Ѓорчев, кој имаме со него разговор, и кој за прв пат да дојде амбасадор на македонска средба, и беше бурно поздравен од присутните. И ние беме од Штип, тука јас, до душа ја и Марија беме на кола со, со внукот, и од Прилип имаше едно две три коли, и ние представиме Македонија таму. Имаме една добра средба на тоа, а тоа е Стојан Карастојлов е убиен. Он е македонец, војвода, и он основал го тоа крстовско постарие. Е тоа една, речеме, една добра средба. После на доле во Мелник, на споменик на Јане Сандански, и има тука една Самилова крепост, од Струмница 5 км седо, нали за цар Самил Косе. Е тие се едно 3-4 средби, ние кои Македонија, егејците, што ги нарекуваме егејци, ние сме македонци од Егејска Македонија, ние многу предрисуваме што одеме и во Егејска Македонија во Грција и во Пиринска Македонија. Е тие се, тие они нас кои ќе не видат, толку не сакат, оти ние веќе сме не да побогати, ние сме исто слични кои доли Грција, нема разлог Грците, ние нас Бугарите. Е сега, по повод 8 септември, празник кој ќе бе кај нас сега на споменикот, очекувам до 20 на гостје од Пиринскиот дел. Лани беа, може да знаете вие, имаш телевизија и снима, они сакат тука да ја стануваат кај нас. И нашата куќа е отворена за тие гости. Ја тоа со нашите македонци од Пиринска Македонија. Меѓу да испаме и од Албанија, имам таму многу пријатели, таму играм Шанко, Тедмон Темако, тука Ефтим Митриски, Спасена Зенко, Васе Стеврев, тие се една елита, професори, академици, и тие македонци па тама, па уште по да ја жалеш по пиринците. Тие, не знам како живат, тие се изнемоштини, немат запустено, тешко, ни, оти таму одам јас, оти јас... Во Пустец, најмал број, види, мал број е тука, они кажуват, ама, многу малко е, не знам точен податок, во Бугарија се околу негде, јас што знам, сега не викат Бугарите, пописа наш, пописа ваш, не знам како, ама во Бугарија, ако ги земеш, чистите, што се били од напред, па малко се од 6000 во Бугарија, македонци. Јас затоа кажа бројката околу 8 милиони се во цел свет континент постават, па некој некој ги броја, па да рече се толку. Така е, ти кажа, па така е, сега тоа е любое вака. Е, така е, тоа е нашто македонско прашање. Е, сега може да кажеме Македонија, наша Македонија, која сакам и секој сака Македонија, да даде Господ здраве Македонија да не обстане каква што е сега. Да напоменам дека моментална ситуација не треба да се пати толку трагично. Ја мислам дека имат ум и разум и не некој да не траже леп преку, како се погаша и леп да има едно, како се тоа не леп преку погаша. Тоа мислам дека не треба да го тоа дозволиме ние. Да сме задоволни тоа што ги имаме. Македонија е библиска земја. Да се македонец тоа нешто свето, нешто во светот. И затоа во светот македонци има во цел свет. Каде да одеш, секаде е македонци. И тоа дури, јас се македонците се веќе може да кажам библиска земја. Ако некој што е како има една омраза или зено, треба тоа да се поништи. Ние треба да живееме братски. Македонскиот народ во државата, во нашата држава Македонија, е да живеат сложно да живеат. И да нема веќе такви препокувања што е како било. И затоа јас се ги поздравам сите, да се сакат Македонија. Како сака фамилијата, сака Македонија, за да има успех, благодет, да ја чуваме од тая наша Македонија. Друга не е ние. Доста веќе делија парчија. Така ние, ние однапред се обидуваме да биде една Македонија. Има списанија, вестници, обидените Македонија. Не знам сега пред колку години некој рекол дека му се малку било да се спои Македонија. Ама некој работа растворил. Тоа пред 70 години за Македонија. Ја тоа е за мене, може да кажа за Македонија, да ќе сакаме да ни биде вечна со Господ напред. Па сега ќе го дочекаме Великден, најдобро да биде, па се направиме на веселго. Так, еве за крај вие, Господјо Марија, нешто до нашите гледачи. Јас можам да кажам едно,
сум солистка на изворни народни песни од нашиот крај. Првото CD кога го снимав, тоа беше 2000-те. Односно, тогаш беше касета. Не, пардон. 84-та година направиме еден видеозапис со телевизија Скопје. Неговите браќа беа свирачи, а јас со песни, со три песни настапив на тој видеозапис. Се уште беше Југославија и таа емисија се викаше Музичко стебло и отиде многу далеко низ светот секаде. И после таа лента кога излезе, многу е преснима пријатели, роднини, стаца во Австралија, Канада, од секаде. Во секој куќа имаше таа село. И во нашето село една братучетка, ние се паѓаме втори братучетки, таа имаше кафана, а тие од Прилеп се вратија назад во Пожарско. И во кафаната пуштен телевизор и касетата врти ова лентата, нашата. Музичко стебло. И еден ден да накодоши некој, уште беше тогаш 85-86-та, иде една кола полицајска, застанува, ги отвара вратите на брзина, а пуштена турска музика на цел глас во колата. И влегува внатре полицајска работа и право телевизор го гаси. Мажот ми вели се исплаши, а јас не се исплашив. Тој го сопре телевизор, јас па го пуштив. И почнем да се расправат. Тој сопре, јас пуштив. И му рекла, кај смееш ти на мене телевизор да ми го гасиш? Ама ти знаеш што слушаш тука? Како зборот? Каква е ваа музика? Каков е овој јазик? А ти викала што слушаш? Што слушаш ти? Турска музика? Турска? Ти турско разбираш ли што зборот вика оне, што пеат? Јас барем ги разбирам, они се од тука, вие што ми пеат. Ама ти што слушаш? Ајде те нема од тука, вика да не земам некој стол главата ти ја скршам. И не се врнаа веќе повеќе. Значи една жена, значи и они са, кои ќе видат малку лабаво некаде, секојаш е така. На кучето ако му бегаш, оно ќе трча по тебе, ако не му бегаш, ако се вратиш, оно ќе бега. Вика, уште еднаш не ми се врати во кафаната. Толку беше. Ама важно направија бела, се нашли некој будали. И тоа сакам да ти кажам, ти, секогаш има некои луѓе, како сегашното време, да се најде некој да направи што не треба да направи. Иначе, ако имате некоја касета таму кај вас, пуштите нешто, нека музика позадина. Да. И тоа. Поздрав на сите гледачи на вашата прекрасна телевизија и најнова телевизија во Македонија. Така. Многу поздрав до сите и до вас. Многу благодарност. Бидете здрави и живи. И да се видиме за убаво. За празникот. За празникот, да. Така, јас ви благодарам што ова утро не примивте во вашиот дом и со вас го испивме првото утринско кафе пред да почнеме со разговорот. Се надевам дека убаво си поминавте затоа што ние се чувствувавме навистина пријатно што сме ваши гости. Ова многу поздрав од мене, Стојан Димков, телевизија Канал Плюс. Ме радува што за пусо време кажаме нешто, а нашата историја не знам колку треба да кажуваме. Ова беше кажано што малку од малку, а и македонската историја, дали македонците во Грција, дали во Бугарија, дали во Албанија, дали кај се е голема историја, пределена се го. Затоа многу поздрав, благодарен, повелете на велик ден. На гости. Благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, се надевам дека уживавте заедно со нас. Ние овде прекрасно си поминавме, ова утро го поминавме токму во дворот на семејството Димкови, кои што живеат во Штипската населба Балканска. Останете на оваа фреквенција, продолжуваме со останатите содржини.